Еден суд од две различни решенија за притвор. Вака адвокатите во процесот за крвавиот четврток ја коментираат одлуката за притвор на делодосудените, кои досега се бранеа од слобода со дадена гаранција. После одлуката од петокот на судечкиот совет, тие се и во притвор, а во исто време имаат и имот под хипотека, како гаранција дека нема да бегаат. За адвокатите ова е пресадан во судството. Во исто во време, во еден исти момент, ние всушност имаме паралелно две мерки. Мерка притвор и гаранција. До овој момент ниту е укината гаранцијата, ниту пак имам добиено било какво писмено од страна на судот дека гаранцијата е укината. Така да навистина е спорно, затоа што и впрочем е голема повреда на законот за кривична постапка. Токму тоа иритира затоа што се случува преседан во мигот кога има определена гаранција и кога таа гаранција 9 месеци трае, да се каже дека постои опасност од бегство и да се, не се ни заменува, него се определува притвора, гаранцијата и понатаму трае. Она што иритира е тоа што обвинителството не понуди ниту еден доказ дека постои опасност од бегство, а судот го прифаќа, и после судот се лути кога добива негативни реакции, негативни извештаи и кога добива критики. Според решенијата кои ги добиле осудените, судигата Добрила Кацарска по одредувањето на притворот ги укинала мерките за предпазливост. Со тоа вратен им е пасошот и немаат обврска да се јавуваат еднаш неделно, што и не можат да го прават бидејќи се во шутка. Но гаранцијата не е укината, па како што велат адвокатите, сега тие се и во притвор и имаат хипотека под имотот кој го заложиле дека нема да бегаат. Извори од судот сега брифираат дека притворот ќе остане како потешка мерка, а гаранцијата ќе се укине. Станува збор за моментална состојба со оглед дека во петокот, по предлог на обвинителот, судичкиот судија на обвинетите им определи мерка притвор. Но бидејќи двете мерки не можат истовремено да обстојуваат, кривичниот совет при одделението за организиран криминал и корупција постапува во однос на определените мерки за предпазливост со понудена гаранција. Во петокот 16-мина беа осудени со затворски казни за терористичко загрозување на уставниот поредок, за инцидентите во собранието на 27 април 2017. За сите беше одреден притвор или продолжен притвор со образложение дека може да избегаат после изрекувањето на пресудата. Сега адвокатите најавија жалби на таквите решенија.